Релативно мирно на брзата помош Штип за продолжениот велигденски викенд. Како што велат оттаму, иако имало околу 350 интервенции вкупно и зголемен обем на работа, сепак споредбено со претходните години ситуацијата била релативно мирна. Регистрирани се 280 амбулантски прегледи или во просек по 70 на ден, како и 68 прегледи на терен или во просек по 17 на ден. Продолжениот викенд за велигденските празници помина релативно мирно. Најголем дел од пациентите кои побараа помош се жалеа на покачен крвен притисок заради температурните разлики, но и заради мрсната храна. Сѐ уште се присутни горно-респираторните болести на горните дишни патишта, па имаше и пациенти со покачена телесна температура и кашлица. Интересен е фактот дека околу 30 пациенти побараа помош заради проблеми со кичмата и рбетот, а имаше и пациенти со гадење, мачнина и повраќање, велат од брзата помош Штип. Изминатиот продолжен викенд имало и по некој пациент со алергиска реакција, како и убод од инсект. Регистрирани се и неколку сообраќајни несреќи, но продолжениот викенд се оценува како релативно мирен.